се викам Деспотовска Христина. Со трчање почнав пред околу 2,5 години. Претходно трчав 3 до 5 километри чисто како загревање и трошење на навишок енергија што сме ја собрале. Понатаму, откако влегов во клубов, почнав да трчам и на подолги патеки, поточно до 21 километар, тоа е она најдолго што го имам истрчано и веќе скоро цели 2 години сакам да патувам, сакам да идам на полумаратон, едноставно така го откривам светот и убавините во него, нели, на малце поразличен начин него обично патување. Цеп чорапите, искрено, прв пат ги видов во Германија, и да, паднав на нивниот дизајн првично, нели, бидејќи сум дизајнер и обично тоа е она што најмногу ме привлекува во првиот момент. Меѓутоа, од кога сватив дека јас и морам да користам чорапи, посебно на подолги патеки или кога имам малце побрзи тренинзи, и искрено открив дека кај нас ги има и морам да признам дека фантастични се, значи нешто најдобро што го имам користено за време на трчањето. Искрено трчам затоа што сакам да трчам и затоа што ми е убаво и сакам да уживам во тоа. Така да, чорапите ми го дозволуваат тоа затоа што сите тие ситни болки, додека трчам, значи, и на кратки и на подолги патеки, едноставно или ги ублажуваат или воопшто ги нема, а плюс и онаа отеченост после трчањето никогаш ја немам со чорапите. Значи, тоа е нешто најдобро на свет што може да го очекувате, нели, после трчање. Компресивните чорапи за спортисти имаат двојна улога. Првата улога, а и тоа се два вида на компресивни чорапи, е за зголемување на спортските перформанси, а вториот тип е за она што значи побрзо опоравување, односно регенерација, а и се користат исто така и за рехабилитација. Оној прв тип на цеп компресивни чорапи кои што ја зголемуваат спортската перформанса, генерално се должат на зголемување на циркулацијата во нозете. Со оглед на тоа, ние знаеме дека повратокот на крвта оди преку така наречената мускулна пумпа, која што е многу битна, така да во однос на зголемување на притисокот во тој дел, значи обезбедуваме една максимална работа на мускулите со подобрување на циркулацијата и на тој начин ги зголемуваме спортските перформанси. Вториот тип на компресивни цеп чорапи воглавном се користат за она што значи регенерација, а и рехабилитација после повреди, а денеска регенерацијата е еден од клучните елементи во спортот, односно како организмот да се опорави од еден до вид тренинг и од еден до друг натпревар. И всушност на кој начин го прават овој тип на чорапи тоа? Со зголемување на овој притисок на ниво на мускулите, со активирање мускулната пумпа, односно тука главниот ефект го гледаме во подобрување на циркулацијата, односно чистењето на лактатите, кои што се нус производ како резултат на анаеробниот метаболизам, а кои што воглавном тој тип на мускули, односно под коленицата, континуирано се изложуваат на различни тип на активности, каде што еден вид е и таа така наречена анаеробна активност, без кислородна, во кој што се таложат многу лактати. Всушност, и мускулните болки кои што се јавуваат после тренинг, се јавуваат како резултат на таложење на лактати. Со цеп компресивните чорапи, кои што служат за регенерација, ние всушност на тој начин ја подобруваме оној така наречен фактор на чистење со зголемена циркулација на лактатите во мускулите.